Последните најави од Брисел за зајакнати механизми за проширување на Унијата се позитивен сигнал за македонската влада, оценува министерот за европски прашања Беким Сали. Според него, владата во моментов е фокусирана на спроведување на обврските од реформската агенда во поставените рокови до 2028 година. Иако Македонија добива пораки дека ја следи динамиката на исполнување, вели, потребни се интензивни чекори за реализација на обврските. Ние во моментов работиме на проширување на реформската агенда, што значи дека имаме позитивна порака од Европската комисија дека Северна Македонија го следи патот и динамиката на договореното кое што е во низиниот пат кон европска интеграција. Со пораките, дипломатите ни укажуваат дека мора да работиме понапредно и понапорно за исполнување на тие чекори. Позитивно го гледам тоа. Значи, комуникацијата со Европска комисија ни е на одлично ниво и се трудиме ние како институции да одговориме на време. Ресорниот министер вели дека на маса сѐ уште нема никакви насоки за менување на критериумите, а комуникацијата со европските институции во моментов е на одлично ниво. Критериумите за членство сѐ уште не се дефинирани. Значи, се зборува за еден период кој што би требало да се издефинира после 28-ма година и ние следиме напорно, во постојана комуникација каков ќе биде текот. Сѐ уште ниту еден официјален, да кажам, документ или па разговор нема во аспект на новите критериуми како би било новата фаза. Ние сѐ уште работиме во агендата која што треба да ја завршиме 28-ма година. Опозицијата пак повторно го обвинува премиерот Мицкоски дека и врти грб на Европската Унија, ја оддалечува земјата и го блокира европскиот пат, додека испраќа поддршка за американската администрација. Мицкоски сака да каже дека Македонија наместо во ЕУ треба да биде во релација само со САД, нашиот најважен стратешки партнер. Некој треба да му објасни на Мицкоски дека оваа приказна за спинување на блокирањето на ЕУ патот и целосна изолација на земјата не поминува со оваа теза. Членството во ЕУ и стратешкото партнерство со Америка меѓусебно не се условуваат, напротив, се надополнуваат и создаваат синергија во интерес на Македонија, регионот и пошироката европска безбедност. Македонските институции во моментов работат на пакет од 50-тина чекори, за кои роковите за исполнување сѐ уште се отворени. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.